борец, 30-годишниот хрватски интернационалец. Калит не успеа на спротивната страна. Да видиме сега. Прелчец, ево го Прелчец и интервенција, брани сега и Стевковски. А да видиме што сигнализираше помошникот. Дали ќе биде повторен ударот од белата точка? Не забележав дали Стевковски прерано ја напушти гол линијата. Ајде да видиме. Да, веројатно тоа беше сигнализацијата. Еве го, видевме тоа уште еднаш. Така што, без оглед на овие реакции, судиската е секогаш последна. И забележувате, најнервозен тука е Ковачев, човекот кој што го направи пеналот. Правилата се јасни, е сега не се сеќавам дали Мустафа на спротивната страна имаше слична реакција, но судиската проценка е таква. Демир се подготвува да влезе во игра во екипата на Македонија Ѓорче Петров и Ајбан Сулејмани исто така. А Прелчец во втор обид. Мора сите се надвор од 16-етникот и на истата страна и да видиме, нема гол, сепак има одбиената топка. Успеваат преку Пеев фудбалерите на Борец да ја сместат во противничката мрежа, 1:0. 84-та минута. Пеев стрелец на погодокот за водство на екипата на Борец со 1:0. Еве го толку посакуваното водство. Се стори.